Естонија, Латвија и Литванија се последните држави членки на НАТО кои најавија дека ќе помогнат на украинската војска и ќе ја снабдат армијата со оружје и муниција. Одлуката на балтичките држави доаѓа во период на се поостра реторика меѓу Запорот и Москва, откаде велат дека испораката на оружје не помага да се намалат тензиите. Во меѓувреме, Велика Британија го обвини Кремљ дека сака да ја замени украинската влада со проруска администрација. Повикувајќи се на разузнавачки информации, британската влада тврди дека неколкумина украински политичари, меѓу кои поранешни вице-премиери, се во контакт со руските разузнавачи и работат на планот на инвазија. Информациите кои се објавени фрлаат полна светлина врз обемот на руските активности кон Украина и во намерите на Кремљ. Русија мора да ја деескалира ситуацијата, да прекине со својата агресивна кампања на ширење дезинформации и да трне по патот на дипломатијата. Руското министерство за надворешни работи пак ги отфрла тврденијата дека Москва се обидува да ја замени украинската влада со проруска и дека поранешниот украински пратеник Евгений Мураев е кандидат на Кремљ за нов премиер. Дезинформациите објавени од Британското министерство за надворешни работи се доказ дека членките на НАТО кои се предводени од англосаксонците се тие кои ги зголемуваат тензиите околу Украина. Го повикуваме Британското министерство да престане со провокативните активности и да престане да шири бесмислици. И покрај апелите за смирување на тензиите, украинската влада упати повик до жителите да се приклучат на резервниот состав на армијата. Во еден од парковите во Киев веќе се одржуваат вежби, каде се учат основните воени вештини. Се надевам дека ситуацијата ќе се смири и ќе го продолжам образованието, но морам да го заштитам семејството. Не ми е пријатно што морам да се борам против Русија. Сите сме Словени, но мораме да ја браниме државата. Неколку стотици украинци пак се собраа во центарот на Киев да прослават 103 години од обединувањето на државата. Според присутните, соберот има за цел да и покаже на Москва дека поранешната Советска република ќе остане обедината и покрај распоредувањето на повеќе од 100.000 руски војници на границата меѓу двете земји. И покрај целата пропаганда и покрај сите дезинформации и покрај целиот притисок, Украина е обедината. Во минатото тие веќе еднаш се обидоа да поделат Украина. Нема да им дозволиме да наразделат. Во изминативе неколку месеци Западот ја обвинува Русија дека подготвува инвазија врз Украина. Кремљ пак негира било какви воени намери, но смирувањето на ситуацијата го условува со договори кои ќе гарантираат дека нема да има ново проширување на НАТО, особено кон Украина и повлекување на алијансата од Источна Европа. Во судирите меѓу украинската армија и проруските бунтовници, кои со мали прекини траат веќе 8 години, животот го загубија повеќе од 14.000 лица.